56 años nosotros sin vos, nosotros sin nos. 56 años de cuando pasamos delante del monopolio. 56 godini nije bez vas, nije bez nas. 56 години минуваме пред сградата на монополот, гледајќи ја ужасната слика пред решетките на прозорците, барајќи од нас помош. 56 години како ржат со вас мравилниците, со нас истребниците, и верки длабеат да биде самозовно испилување, ужасно ни идва и беспокојна кавго, макар со вжилени котларници кинисовај, отсекнати водици не дарувај, ние Господи и не го помниме улавото ти гесло, секоја нема трткавица е твоја, ние врз до тепани пулсирања, мукаме, мукаме Господи. Малко е познато дека еден од најстарите народи кои ја населувале територијата на Македонија и кои ден денес живеат на ова парче земја се и евреите. Најстаро откриен податок кој ни дава податоци за евреите во Македонија се датира некаде околу 6-тиот век пред нашата ера. Од тогаш, речиси 26 века, евреите во Македонија, живејќи со македонскиот народ, помагајќи си меѓу себе, ги премрежува сите историски турбуленции на ова крвово парче земја, се до 11. март 1943 година, кога токму на ова место, каде што се наоѓаме, монополот во Скопје, беа собрани околу 7200 евреи од Македонија, од страна на бугарските окупаторски власти и потоа депортирани во логорот на смртта Треблинка, од каде ние да не се врати. Со тоа, речиси, исчезна еврејската популација во Македонија или процентуално 98% од евреите во Македонија, што е процентуално, речиси, најмногу во светот во Втората светска војна. Денес малобројната еврејска заедница во Македонија ја сочинуваат околу 160 членови. И не само тоа, од трагите на многовековниот живот на евреите во Македонија, денес постојат само синагогата, или поточно остатоците од синагогата во Стоби, датирана во 4-тиот век од нашата ера, еврејските гробишта во Битола, неколку стари еврејски куки и неколку спомен обележја. Секако се тоа беше мотив да се запрашаме и да проговориме за евреите, за животот на евреите во Македонија, да видиме историјата на евреите во Македонија, да чуеме, да видиме кои се нивните обичаи, јазикот, културата, со животот со македонците и пред се нашиот спомен за нив. Еврејскиот народ обстана покрај сите истерувања, прогонувања, измачувања, благодарение на чувањето на религијата, јазикот, обичаите и солидарноста. Исто така треба да се нагласи да толеранцијата на народите кои ги прихватија допринесија тие до денес да постојат. Сефардите сите зборуваат еден јазик, а тоа е еврејско-шпански јазик кој е донесен од Шпанија од 1492 година, кога од инквизицијата беа истерани од тие простори. Тие се населија во Турската империја, во Холандија, на Балканот. Во Македонија се населија во Солун, најголем дел во Солун, и во Битола, Скопје и Штип. Со себе го донесоја јазикот со призвук на говорите кои беа од провинција од Шпанија. То траеше све до скоро почетокот на 17. век. Меѓутоа, во Солун се создаде прва печатница 1415 година.
така да беше можно да се печатат вестници, книги, прирачници и други потреби. Евреите сите беа писмени и можеа да користат таа штампана, таа писана материја. Сите евреи во 13-та година мореа да ја читат дело Тората и со тоа да го потврдат своје полнолество. Во Македонија. Јазиците во Македонија се сматрат за најархаични и тоа предизвика голем интерес на испанисти во светот. Карактеристиката на говорите на еврејско-шпански во Македонија се следи. Во Штип говорија истиот јазик као солунските евреи. Скопје се разликуваше со известни нијанси, но најодалечен беше битолски оговор, затоа што таму имаме примерци на португалски јазик и на арагонскиот. Битолскиот јазик ги задржа сите облици, најстари облици на изговоро на јазикот. Иако сите ние го знаевме и солунски оговор, и тој говор се употребуваше за кореспонденција, за меѓусобно комуницирање на еврејските заедници, за пишување на писма, договори, за драмски дела, за романсите. Меѓутоа, во обичниот говор беше секогаш битолскиот начин на говорење. Така да и народните умотворби, приказките, песмите, пословиците, тие се изговараја на битолски говор. Entre la paz y la guerra, hoy quien la lleve. Меѓу мирот и војната, тешко си му на кој ја трпи. Il tiempo perdido y los santos lo lloren. Изгубеното време и светците го жалат. No me llores por la pobreza, sino por la soledad. Не ме оплакувај за сиромаштијата, него за самотијата. Quien que viven los viejos para bien de los mancebos, да живеат старите за добро на младите. И на крај, sin experiencia no hay avenir. Без традиција нема иднина. Покрај евреите беше многу карактеристично што во чаршијата, наречито во Битолот и таму живее, се зборуваја многу јазици, и влашки, и турски, и српски, и македонски, и еврејско-шпански. Многу македонци го научија јазикот. И ни беше многу пријатно кога ќе влеземе во македонски дуќан да ни се обраќат на еврејско-шпански јазик. Исто така, контактите со семејствата на македонците, на власите, на имавме и грци и други, народности за време празниците. Немаше празник во кој не беше заеднички слави. И Песах, Пурим, Лас Фрутас, Сукот, кои беа историско верски празници, секогаш се славеа со нашите комшии и нашите пријатели. Исто така, и ние евреите бевме заедно со празниците Божик, Ускрс, Бајрам, така да тие заеднички контакти оставија големи трагови и на еврејско-шпански, а и на македонскиот јазик остана известни трагови. Тој соживот, тој колорит на односи, то длабоко пријателство се негуваше све до почеток на војната. Можам да речам дека као резултат на тој соживот во народните песми на Македонија најдовме преку 30 каде се говори за евреите и еврејски ликови. И после ратот имаме едно продолжување на то пријателство, да кажам, на та љубов према еврејскиот народ, што многу писатели во своите романи, поеми, разкази обработуваат еврејски ликови.